Бизнис партнерство пропаднало по само 40 дена. Ортаците се влечат по судови со години. Сѐ почнало откако две фирми потпишале договор за откуп на стока во времетраење од 2 години. Но по многу краток период, едната фирма се откажала од договорот. Раскажа за ТВ Стар Александар Поповски, едниот од партнерите. По ова започнал долг судски процес за кој Поповски тврди дека е полн со нерегуларности. Се случи да мојот партнер преку сестринска фирма, фирма на неговата сестра, влезе со фалсификувани документи да се пријави како доверител, да овозможи таа фирма да се пријави како доверител во мојата фирма. Со тие фалсификувани документи, претседателот на Основен суд Кочани прифатил да донесе решение за почнување постапка, претходна постапка на стечај. Поради ова, тврди Поповски, му е нанесена огромна штета, зашто неговата фирма заедно со партнерот во банка имала заложено имот вреден 20 милиони денари. Но освен фирмата откупувач, оштетени биле и стотина сточари од цела држава. Јагнијата му ги дадоваме, плаќа сето, ама беше договор за година-две да се соработува, да, и подлагло. Он за едно 30-40 дена, ја му барам пари, он ми вика: „Ја ти пуштих аванс.“ Повлече си го авансо и ми вика: „Јас више со јагне не работам. Каде знаеш, наоди се.“ Ја од тогај наам со сточарството имам големи загуби. Во моментов предметот се наоѓа во Апелациониот суд во Штип, каде денес Поповски символично протестираше. Убеден дека освен на некогашниот партнер е жртва и на судски нерегуларности во текот на целата постапка.